Другари, добро дојдовте на Goxy Gaming YouTube каналот. Се надевам дека вечерва сите сте добро. Тоа е она пред се што е најбитното, најбитното од се друго. И вечерва за вас примив една интересна игрица. Се надевам дека ќе ви се допадне. Инаку се работи за Quantum Break играта. Така да ја играме дефинитивно прв пат. И се надевам дека ќе ви се допадне пред се играта. Има одлична графика што може да се примети. Ќе играме на Normal. Чекаме за старту играта. У меѓувреме, да ја посакам добро дојдовте на мојот канал. Оние кои се препатени на овој канал, доколку им се допаѓа играцава, лайк на истава, на истово видео, а оние кои се нови обавезно subscribe. Ова е интрото во играта. Quantum. Значи морам да напоменам, играва на вистина има перфектна графика. Играме прв пат, така да немам поима за што, како се станува збор и се работи, така да ќе се запознаваме с играва дел по дел. Инако ние сме овој лик. River Point University, 2016 октомври. Леле, ќе ја сгазевме девојкава. Еја. Па пази мори кај едеш, факов. Аи, еботе. Она на нас, факов. Стигнахме до универзитетот. Не донесе чичково со таксио. Баткава. И се... Што треба да правиме? Кај треба да одиме? Ајде да збориме со типов. Типчево се напило. Не знае кај. Валја, ова е тоа што се нарекува универзитет. Протект. Окей. Аха, добро, ова се командиве. Се... Треба да идеме ваму. Тој што покажува стрелка. Овој или оваа се напила. Телефонот го ставила. Сега кај идеме навака, немам поима. Е да видиме навака што има. Овој некој се во склопот на тој универзитет. Митинг ли има, што ли има, штрајк ли е, бем ли га. Што е радио некое? Please go around. Да бе, да. Ајде да видиме тука што има следно. Ево некоја девојче. Ајде да го запитаме. Ујебот.
дојдам во мир, па фала Богу. За нешто се вклучија подоцна на ова или во ова видео, вие сте на Goxy Gaming YouTube каналот, а ова е Quantum Break, играта која играме првпата вечерва официјално. Што ни кажа Чупе, ово, немам поима, да видимо дека што е ова табла некоја. Монарх, проблеми, бла-бла, кој ја читаме мрзи. Идеме понатамо, идеме да што им телевизор, идеме кој филм го дават овдека. Некој вода, што ли е, што е ова, expose the lies, find the truth. Да, значи да ги откриеме лагите и да пронајдеме вистината. Окей. Okay. Sign the petition. Не можеме. Dark matter, темна материја. Аха. Добро. Ваму се влегува во Валја во универзитетов. Валја идеме у вистински правец. Мајет, физикс, ресърч. Кој е типчево? Нямам поима. Риверпорт Университи. Валја сме на право место. Стигнахме некаде. Son of a bitch. Другарче од средно. Shut up and hug me. Очигледно вие двајца се познаваат. Дојди, кај идеме? Ајде да видиме кај ќе не однесе овој. Мит Паул Серене. Ајде да видиме кај ќе не однесе овој. Следиме Паул. Добро, ајде лифт. Значи, ликов кој го играме има брат, колко што успеахме да разбереме. Сега не знам дали веројатно го бараме братот или... Оу... Кај си? Презентација, проект, променаде. Овде има нешто. Поглед кон Градшо. Бек. Добро. Аха, веројатно треба овдека да седнеме на... Да го гледаме проектов. Meyer Physics Research Center. Проект Променаде. Да видиме зашто станува збор. Последна граница, фронтир. Ако знам зашто се работи, ама се правиме дека знаеме, нели? Црна дупка. Нешто типче озбори за Вселената, универзумот, црни дупки. Ова некоја екипа. Е бем лига. Има уште,
Ајде, па да го следиме Паул. Нешто често го спонува мојот брат во игра. Кај ли стигнавме? Што ли ова? What the fuck? А, овој тој проект променаде, значи лабораторијот. Види, види. Oh shit, баш е oh shit. Види, види, види. Као ти да бава? Аха, му треба некој на кој ќе му верува. Е, са веројатно сликава е ова мојот брат. Ovdje što je? Pičko mater, nemam pojma što se... Što je fintova? Kada ti devoj? Ajde go. Go slijedim ja se ušte ovaj Paul. Tipov je... големи проблеми. Значи, јас сум единствен на кој може да му верува. Смета на мене. Аха, важи, важи. Оп, што е ова таблет? Coming home. Некоја порака. Ќе игнорираме. Уследиме се уште Паул. Имаме кај ќе однесе. Се уште сме у таја некоја лабораторија. Follow, activate the core. Ајде да видиме. Да го активираме јадрото. Press V to activate. Ајде да видим. Ја. Го активиравме јадрото, да видим што ќе се случи. Press V. Вау. Црна дупка. Activate the core. Кај да го активираме? Follow Paul. Добро. И повторно го следиме Paul. Откако го активиравме јадрото. Оружје немаме. Активирај до коридор. Добро. Спремен. Ајде бе, него.
успеахме да го активираме ова чудо. Немам поима што се случува, но како и дајте да знаеме. Инако ова е Quantum Break. Кајде бој сапак, па назад. Да, јас сум твој сведок, добро. Немам поима што се работи. 2 minutes to the past. Активирај да тај машин, временска машина, човече, жити све, кај се активира? Ага, овде валјда. Значи, ќе одиме со вселенска, оа, вселенска, со временска машина. Ја, сам себе се виде, види, види. What the fuck? Вау. Едниот од сегашноста, другиот од валја од еднината. Се е во ред, да останеме мирни, добро. Чекаме да видиме што ќе се случи. Се уште чекаме што ќе се случи. Датато конзола, да видиме тука треба нешто да подесиме. Тоа го правиме. И кој е овој? Опа. Што се случува? Отидовме. Грешка, ерор, ајде. Кај ли завршивме? Добро прашање. И само да подсетам за оние што се вклучија подоцна на ова видео или што гледаат ова видео, подсетување дека вие сте на Гокси YouTube Gaming каналот и ја гледат играта Quantum Break. Ако ви се допаѓа оваа игра, обавезно лайк на ова видео, а оние кои се нови,
дадете подршка на овој канал. Вас тоа ви одзема неколку секунди, а мене ми значи многу. Help will. Кај да му помогна, бе, човече. Боже, боже, боже. Све се поремети. Види. Кај дидаме у пичку, у матер. Бре. Овде не можеме. Бре. Све се растура, види. Овде нема шо се помага. Како му помогнеме на типче осе? Никако. Ја. А, нешто овде треба да направиме. Му помогнавме на индијов тип, веројатно. Се надеваме дека е така. Да, ева, се опрај. Ама, нешто просторија се деформира. Леле, све се out of the machine. Како да го извадиме типчево се од машина? Бре. Све се растура. Ай, ја, специјалци. Влезе полиција. Леле. Валја се полиција. Escape. Кај ти избегаме, човече? Ај. Се обидуваме да избегаме од лабораторија. Одлична игра, дефинитивно. Предобра игра. А. Го спасивме другарчето или братчето, што и да е. Follow Will. Го следиме Will. Кај стигнавме?
Заключена врата, а е, бе. И я трябва отварам, айде. Кайли се пикаме, Кайли се движиме. По някои чудни примини. Гори има некој што сака да не убие. Се трудиме да избегаме. Ама дали ќе успееме? Добро прашање. Се уште се движиме по овие чудни ходници. Иако зградава е делумно демолирана, и некои типови батки се обидува да не убијат. Сега каде? Кайли, стигнавме. Изгледа и скочивме. А! Гориши ме, типчо. Ти јебам, он со мене, има ли уште? Нема. Ги ликвидиравме војниците. Некој се спушта со лифтот. А. Уште ли има, бе? И тој го решивме. Ама и мене убаваме здравија. Треба да го искористиме лифтот, за да избегаме. Единствен излез од тука е лифтов. Треба да дојдеме до колата на типчево и валја ќе успееме во тоа. Ако не чека са некоја единица одека со тенкови, со авиони, со
О, шит. Се заглавихме. Се заглавихме. А. Времето е стопирано, само ние двајца се движиме и се обидуваме да стигнеме до колата. Валја треба да спасиме девојкава, се да успееме во тоа. Ќе видиме како да не делува. Све е замрзнато, сите се вкочанети, а ние се уште се обидуваме да стигнеме до валјата возилото на Типчево, а све околу нас се растура. Ќе барам овдека. И сега шо правиме? Шо правиме се? Или му е колата на овој тип. Веди што не чека овдека. Оклопни возила. Бре, колку не... Брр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 рr
potpisao mene. Ima li ušte? Nema. Nema neprijatelji više. Koja kola je, opičko mater? Ne ovaja. Ako znam koja kola je, čovječ. Pa koja kola je, da mu imam kolat? Nije ni ovaj. Bri... Ni ovaj, ni... Pa koja kola je, čovječ? Nije valjda ovaj što je prevrtiv. Tamo treba da idemo. I nešto odak. Neki lik. Ej, sedi bi miren. Запрехме времето. Пак ли джандър е, бе? А, сега ли пуниш? Кай има? Сега ли бе, дати? Валя го реши ми той. Други не гледам дека има. Аху, не може се да мрднем. Кой ни пука още бе, майко? Още ли има бре? Бре, нема спаса да ви. Ima.
Aman be. Aman. Де, не може да го тъпаш. Едва е. Get back to Will car. Кай ли му е колата? Още полиция дойде. А? Кой ли овай се? Кой овай? Ау, о, бившата. Бившата сака да му бие. Така, вецо, разпушти пистолът. Никако да се излечем от ситуация. Go to the library. Get to the library. Каде е па тая library се опичка? Не можам повинам от тука. Овде няма къде да се оди, овде значи. Овде има врата. Айя! Кай дойдава ли е, бе, майка име, бе? Бре, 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 бре. Маме ми ба. Бегай. Ти на мене ти фърдаш гранати. Ай, сега ли бе? Сега ли пулиш бе, да си ебеш? Ти ебем та. Айде, шетай. Ух. Видиме кай трябва се движиме сега налака нещо значи.
Се и тука ви ќе не чека цела единица. Сега каде? Тука. И... Сега съм готов. Дей, да ви ебам. Не може го тепаш у пичку. Ай, да ти ебе материна. Ти ебем колко ли ви има? Трябва да има 7. Доли има. Дори има пункурац. Ти ебе матер. Онди му шедано. Айде ти бърка работа. Лайбрари, къде е библиотеката? Валя навак. Све е под обсада. Како да стигнеме до библиотеката? А да не бидеме убиени. Нормално заключено. Шо преме се? Како да влеземе? Како да стигнеме там? Не може. И, драги мои, тук негаде ќе го завршиме првиот дел од оваа интересна игра. Се надевам дека беше забавно вечерва со мене. Ако е така, ви закажувам нова средба многу наскоро со уште многу-многу други добри игри. А до нашето наредно видување ви посакувам многу здравје, чувајте се, бидете ми живи, здрави
и обавезно лайки суп на ова видео и новој канал, а ние се гледаме многу наскоро со ново видео. До тогаш ве сакам сите поздрав, писов, чаос. Thank you.